kapiten makedonske nogometne reprezentacije Goran Pandev za Al Jazeeru govori o istorijskom plasmanu nacionalnog tima na evropsko prvenstvo. Да ги изненадиме овие репрезентации. Знаеме сите дека сме аутсайдери, нема што да загубиме и мислам дека можеме на нашиот народ да го направиме повторно среќен. С лоптом ја кренуо из родне Струмице, а у Милану подигао пехар Лиге првака. Прекрасна сезона, предводени од Мориньо. Човек мислам што е најзаслужен за овој успех. Го освоивме Скудетото и купот на Италија и мислам направивме тројна круна што ниједен италијански клуб до ден денес не му успеа. Они побеѓују. Горан Пандев, уторак у 21.